Почитувани добро вечер, јас сум Александар Видиновски, вие гледате само вистини на Канал 5 телевизија. За среќа има само една Канал 5 телевизија. Вечерва со Снежана Калевска-Манчева, добро вечер. Добро вечер. Јулистана Марковска, добро вечер и за вас. Александар Кржаловски, добро вечер. И Иван Анастатовски, добро вечер и за вас. Со вас сме прв пат во емисија, посебно ми е драго, мислам дека до сега не сме биле. Јас сум бил со други ваши колеги. Со други, колеги, викам со мене како домаќин. Апсолутно, и мене ми е чест. Да, ви благодарам. Ќе почнеме со тоа што се случува во светот, што има навистина големи, претпоставам, и политички и економски реперкусии врз Македонија. Тоа е драстичното зголемување на цената на дизелот пред се, скоро 15-14 динари е поскапи, сега додека македонците генерално нели се караат кој е во право, дали Америка, дали Иран, меѓутоа цехот од тие конфликти ќе го платят граѓаните, барем сега тука од наша перспектива. Дали можеше првено ова да се одбегне, глупо прашање, бидејќи претпоставам ние како мала земја не можевме да го одбегнеме, меѓутоа дали како држава направивме се да го амортизираме овој финансиски удар? Дали Јас мислам дека не треба да бидеш некој посебен економски аналитичар за да заклучиш дека кога наја на светот до една ваква ситуација, значи изборуваме за сериозна веќе војна на Блискиот Исток, каде што значи протокот и производството, но и протокот на нафта, на газ, значи е најголемо, глобално, секако дека импликациите мора да бидат тука. Значи, очекувано е дека не може да остане цената таа што била и за жал, имајќи во предвид барем до сега најавите, ако се верува и на последните најави на председател Трамп, дека ова секако уште 4-5 недели ќе потрае овој конфликт, оваа војна, веќе мислам дека не е ни конфликт, тогаш очекувам дека цените секако ќе одат нагоре. Дали ние како држава можевме да направиме претходно нешто? На тоа прашање треба да одговорат надлежните и да се направи една анализа што сме, докаде сме, дали регулативата ни е пред се адекватна на едни вакви состојби геополитички и така натаму. И дали воопшто се превземени сите економски мерки и во делот на стокови резерви, и во делот на размислувања алтернативи. Да, вашиот личен печаток како и дали државата соодветно се подготви покрај тоа што имаше многу малце време. Да, многу малку време имаше, но сепак знаете, ова војна не избувна преку ноќ, но ако бидеме реални, тоа и се очекуваше, се најавуваше, да се проба дипломатски, но оваа криза на Блискиот Исток не од вчера. И значи овие проблеми сега што ги имаме, требаше секоја сериозна држава значи мора да ги предвидува, бидејќи ние имаме искуство со економската, со пандемијата, после пандемијата, енергетската криза, економската криза, искуство со она што се случуваше, значи почетокот на војната во Украина со нападот на Русија. И мислам, мојот печаток е дека требаше малце подобро да бидеме спремни и мислам дека не сме доволно спремни. Сега тоа сепак има постручни кои што треба да го анализираат. Дали го делите ви истиот печаток? Па јас прво морам да го искажам своето длабоко разочарување од тоа што ние за војната дознаваме исклучиво преку странски медиуми, па дури и медиуми од соседството. Пред се тука мислам на нашиот македонски национален сервис, кој што апсолутно, освен со некоја аналитика за кој што морам да кажам дека е од некои стари времења, ништо немаме од тоа што на дневна основа, да не кажам во часови, се случува и тоа можеме, нас што не интересира, веројатно и по широката јавност, да го пратат од други сервиси, пред се од хрватската, српската, словеничката уште повеќе, што значи дека ние живееме во просторот на помеѓу планината и полето, која што се репризира повеќе пати на македонскиот национален сервис и веројатно немам ништо против емисијата, се разбира, меѓутоа кога се случуваат вакви крупни промени, треба како граѓани да бидеме информирани прво за да имаме една општа јавна свест што се случува во светот и второ да си го најдеме местото на Македонија, каде се случува, каде е, што и како треба да се позиционира
реагираме, бидејќи Тој ова друг пат го гледам и кога се извинувам што ви прекинувам и преспанскиот договор кога се правеше, ние за сите детали дознававме од грчките медиуми, не од Јас за жал Немав не извори зборувам баш за тука приватните телевизии. Вие живеете од реклами, меѓутоа македонската телевизија, чисто менеджмент не е смене 10 години, живее не само од реклами, туку и од парите директно кои што се насочени од буџетот, односно од претплатата и од нас граѓаните. Така да во тој дел навистина многу заостанува, а тоа можам да го видам сега, ако сакам нешто да слушнам, јас морам да свртам на буквално да се информирам од други телевизии, а сакам тоа да го стори изворно мојата држава за што и плаќам. Втора работа, ако некој на вас ви кажува дека се истоваруваат 2 носачи на авиони во пределот кај што се водат сега воените действија, сигурно тие не биле 2 носачи на авиони, а веќе се спрема и трет, колку што ми е познато, тоа сигурно не е случајно. Значи преговорите беа форма, а војната веројатно не е донесена за кратко време донесена како одлука, туку тоа е долго припремена војна. Сега ние не сме учесници, добро е што имаме стратегиски партнер и добро е што сме никој си едно мало зрно од пустината, кој што треба да, разгледувајќи ги сите глобални ефекти на војната, некаде да се пронајде и да го пронајде својот интерес. Во овој случај, нафтената криза и кризата на преносот на газ, која што се одвива преку Ормудскиот моревус, односно Теснец, кој што е само 33 километри, не е затворен. Тој е затвор, не сме ни да биде затворен формално правно, затоа што се работи за меѓународна конвенција која што го штити и која што е кој што представува општо добро. Меѓутоа, кога сте вие на таа територија, ќе го користите максимално толку колку што можете. Во овој случај Иран тоа го користи максимално, така да велиме дека од недостатокот на нафта, кој што пред се е за, можеби не само за нашето подречје, туку на околните земји, пред се на Индија, на Кина, на Јапан, на Јапонија, која што дури 90% од својата нафта ја увезува од тој дел, тоа значи дека тие држави сериозно ќе бидат економски погодени. Ние сме погодени посредно. Што тоа значи? Посредно во смисла на тоа дека ќе немаме нафта и во смисла на тоа дека цените ќе отидат во несвес, тоа ќе повлече синџирна инфлација, бидејќи колку што успеав да прочитам, секое 10% покачување на нафтата носи под прилика инфлација од 0,3 до 0,5%. Тоа е сериозен синџир. Господинот Трамп рече дека војната ќе трае со недели, меѓутоа во неделите не спаѓаат 4-5. Тоа може да трае и многу подолго време. Исто се надевавме и за тоа дека ќе трае така војната во Украина, па веќе денеска е 10 дена од војната. И дека ќе биде решена за еден месец, така не е уаше. Апсолутно не е решена и веќе е 10 дена. Америка губи 1 милиарда долари дневно по основ на употреба на војни средства. Тоа се многу пари. Како ќе ги надокнади, веројатно имаат они пресметка. Ние немаме. Меѓутоа, ако земете дека ние немаме европски, дека ова може да стане, можеби не глобална војна, меѓутоа дури и Втората светска војна кога почнала со анексија не почнала веднаш, почнала со анексија 38 година на Австрија кон Германија, а ние велиме почнала 40 година, што значи дека подготовките траеле 2 години. Не знаеме дали ќе биде војна од глобален свет, знаем од глобален интерес, меѓутоа кога гори истокот, поготово целиот Блиски исток, вие треба да се запрашате каде сме ние тука во делот на таа војна. Велиме, имаме стратегиски партнер, Соединетите Американски држави. Што мислите вие каде сме? Па, Ние се запрашуваме каде сме. Јас искрено не знам, освен во делот на подготовките во кои што велиме наш стратешки партнер се американците, ништо друго не слушнав, поготово во делот на, еве имавме Совет за безбедност, во делот на тоа како држава. Веќе од Европската унија не ни очекувам, тука нема единствен договор. Секој си прави, штитејќи си го интересот, суверенитетот, гледаме дека Европа на големо се вооружува и тоа вооружје претежно од Соединетите Американски држави. Ете кај се враќаат повторно парите назад, таа 1 милиарда дневно што се губи, меѓутоа ние како држава пред се сме економски зависна не само во делот на енергетиката. Ако велиме дека земите на Персискиот залив се зависни од нафта, од тоа што ја произведуваат нафтата и нема каде да ја пласираат, они немаат вода, затоа што 90% од храната која што влегува, успеав да прочитам дека веќе Дубај има само 10 дена залихи на храна. 90% од кај нив оди на увоз на храна токму преку тој Ормудски Теснес. Замислите што ќе се случи, каква хуманитарна катастрофа. Ги таргетира и тие водоводни мрежи, водоводната мрежа е таргетирана веќе за инфраструктурната мрежа која што воопшто не е скриена под земја. Ги таргетира комплетно и тие делови кои што може да буде буквално луѓето. И дата центрите тоа ќе го почувствуваме. Професор, вие
Вие што Вака, мислите? ја ќе дам едно свое видување, од ја и Мојле, напишав за конкретно за оваа работа, од актуелна, ова е интерес и лојалност. Се мери интересот, кај си го наоѓате и лојалноста во конкретниот случај, што кажа и колешката Ѓусара за Соединетите американски држави. Ниту е случајно, ниту е наивно. Има прилика да бидам во Техеран пред 2-13 години, ајде сега да бидам прецизен, и дури престојува во куќата на шахот, како еден вид музеј. Шахот прв даде изјава кога Трамп објави дека Иран ќе биде нападнат. Прв од Соединетите американски држави се јави токму тој, кој е протеран 74 година од Техеран, кога... Реза пахлави? Па да, шахот го вика. Ја ти дури куќата сега да ја наслика многу интересантно како сето тоа стои, како е он избегнат од таму и избрано е едно подрачје, еден народ, една нација која е исклучително образована, да бидам објективен, меѓутоа и е радикална. Спремна е да се брани, да се бори и не се откажува така лесно. И затоа ова тлее, Блиски исток тлее со години се провејува и се доаѓа во овој период, за жал, јас помислив дека политиките на председателот Трамп ќе одат во насока да го смирува светот. Така и тргна да го смири конфликтот Русија-Украина, меѓутоа одеднаш го отвара овој конфликт. Ниту е случаен, ниту е наивен. Ниту ја верувам он ги кажува изјавите како ќе се разбуди. Кога ќе дојдеме до нуклеарните реактори, ќе престане војната и се ќе се нормализира. Не ќе да е така. Не ќе да е така, оти гледате и после, иако агресијата на Соединетите американски држави, а ние сме стратешки партнер, и логички е да ја заземеме таа позиција, визави позицијата на Европска унија која е недефинирана. Точно, оти вие во Европска унија имате Британија која е надвор од унијата, а е исто така силен стратешки партнер и најголем поддржувач на Соединетите американски држави, и во првиот налет не даде поддршка во контекст на сето ова. На користење на американските бази. Да, апсолутно. Имате Италија која сака да остане неутрална, а авијано таму се дел од базите. Председателката има сосема апсолутно. Ја имате Полска која исклучиво е зависна на било кој аспект од Соединетите американски држави и е во Европа еден од најсилните партнери, сојузници, да кажам, Соединените американски држави, и тука затоа Европа не може да изгради. И Шпанија тука Шпанија е децидна, веќе преку својот премиер таа е децидна, и затоа Европа не може да изгради. Имате еден парадокс сега. Иран е сојузник економски со Кина. Америка е контра Кина. Иран е воен сојузник со Русија. Тука исто така спротивставени страни. Европа е спротивставена во делот на војната со Украина. И са како што да барате тука? Интересот или да ја барате лојалноста? Проблемот е што ние малите држави во контекстот на сето ова секако ќе настрадаме. Доаѓа ценовниот шок, доаѓа ударот на нафтата, од вечер 15 денари доаѓа дизелот, кај нас и во секоја држава економијата за жал е врзана со дизелот. Целиот се зголемува, секој доаѓаме нааму. Целиот транспортен систем ви е врзан со цената на тоа гориво. Со цената на тоа гориво, и тоа автоматски рачунате дека се ќе ви повлече од утре. Се е зависно од цената на дизелот. И сега, ние мораме да ја држиме како стратешки партнер со Соединетите американски држави таа позиција, меѓутоа визави ние чекориме прва Европска унија. И тука нашата дипломатија мора да игра малку по-внимателно од тој аспект. Од друга страна, владата дали можела да предвиди се. Тоа се информации кои треба да ги добиете преку разни дипломатски канали, преку разни војни канали, за да знаете дека тоа навистина ќе се случи војната и да вие можете да се припремате, да го превенираме таквиот удар. Сега што е станува на владата? Првиот удар е веќе зададен. Тоа е сериозен удар, верувајте. Од утре многу по-цврсто ќе се почувствува тоа кај нас, кај граѓаните, кај луѓето, со тоа што владата ќе мора кои останува мерки да удри на кратење на даноци, акцизи, да ги намали даноците, да ги намали акцизите, да даде одредени субвенции и преку буџетот да интервенира да го спречи првиот бран. Дали ќе се предвиди сонот на председателот Трамп дека кога ќе стигнат бргу за недела две до нуклеарките и тука ќе застане се, ја лично, пак ќе повторам, не сум убеден.
Мислите, Тоа е ризично. Берза, неговите изјави ја нивелираат берза, светската берза, верувајте. Он преку изјавите, бидејќи тој е капиталист пред се, ја нивелира акциите на берзата, човекот се ги нивелира. Така ми делува. Блискиот исток, дури повеќе од Балканот, има многу замрзнати конфликти. Колку може сега оваа иницијална каписта буквално да го запали целиот регион и кога веќе почна војната, сите да речат да ете сега може би историска шанса, ние нашиот проблем тука се го решиме. Разликата Русија и Украина не се удира према лидерството Русија. Сепак има некои правила на војување. Овде Америка удира директно на лидерството, преку што мисли дека ќе го преку ноќ промени расположението на населението. Од 74 година таа матрица е создавана на овој начин. И новите, и овој што го наследи сега. Гледате, револуционарната гарда пак му е лојална на него. Вие не можете преку ноќ тие луѓе да им промените свест дека сега и изјавата предпоследна на Трамп вика, го немам одобрено. И набргу и овој ќе замине, го немам одобрено. Како го немате одобрено? Кој треба да одобри тоа? Како одобрувате некој? А од друга страна, изјавата на Израел дека ќе доживее истата судбина Апсолутно, како гледате неговиот татко. како парадокс. И сега вие навистина морате да бидете внимателни во овој конфликт. И овој конфликт ризикува да плесне одеднаш, да направи голема ватра низ свет. Апсолутно, благодарам. Мислам, ова не е опасно само за нас, опасно е за целиот свет, заради тоа Г7 свекува итен самит, колку ќе ни се крои судбината таму и на овие, нема да кажам помали држави, помалу бројни држави ќе кажам, а колку тука ќе се крои нашата судбина. Нема да дам ја толку далеко. Да видам што е ефектот на нашите граѓани пред се, иако да интересни тези се слушна и далеко сме сите од проценка на кога може ова да заврши. Ја лично сметам дека се надевам дека нема да трае долго, дека ќе биде во право ова што иницијалното тајминг од Трамп даде на 4-5 недели, бидејќи ќе нема што многу да ќе се знае до тогаш дали има доволно критична маса во Иран да повлече револуционерна промена, односно да се смени промена на режимот што се надеваат и САД и Израел, или не. За сега не изгледа дека е така и можно е понатамошно бомбардирање само да оди во обратната насока. Ако е така, на Трамп брзо ќе му здосади тоа и ќе рече ќе прогласи победа секаква, што и да се случи. Менаџерски тоа ќе го направи. Да, и ќе се префрли на друга тема. Меѓу другото А сега и пред изборите може и помодговара таа. Па веројатно и изборите беа голема улога играше во тоа, зашто паѓа рейтингзите по наспосите основи на републиканците. И ова е еден начин да се врати назад и се врати, бидејќи поддршката за војна беше 27% пред да пукаат, а сега е веќе 40% кај граѓаните на Америка. Се уште е малцинска, ама расте. И као секоја војна што прави. Но не се, тоа ќе видиме како ќе се одвива. Мене она што ми изненади, што викам за граѓаните, кога стигна нашиве да ги зголемат цените, да има кој ефектов, као ние секој ден танкер нафта да имаме од таму, баш кај што луѓе станува право дека најголем дел од таа нафта оди на исток, оди во Кина, Јапонија и Индонезија. На нас е веќе поодамна набавена и чека од понеделник до беше што не ги продава дизел, не го продава последните 2-3 дена? Така, случајно беше тоа. Да, може да го кажувате, а и тоа реално и граѓаните денес како пишува пред се на социјалните мрежи, тоа е буквално може да се карактеризира како грабеж на народот. Знаете, купено ефтино, продадено поскапо. Тоа е она што реков, колку сме спремно и институционално да направиме заштита, затоа што ова, значи што се случува сега веќе неколку дена по бензинските пумпи, значи навистина дава за право да се сомневаме во одредени шпекулативни действија кои што се законски забранети и за кои што треба да подлежат под сериозна санкција. Но за жал гледаме дека сето тоа останува. Барем јас не слушнав никаква нека официјална реакција, барем да се каже дека сето тоа ќе биде проверено, санкционирано. Имаше сообщение дека се направени контроли, дека нафтата е набавена порано, не знам за бројот, меѓутоа дека државата прво ќе интервенира во смисла на комплетна набавка, дека недостатокот се јавил како последица на набавување на нафта од соседите, посебно на дизелот, и тоа е точно, заради тоа што се купуваше на ангр
гро, тоа се нашите стари резерви кои што се купени по стара цена. Тука се поставува друго прашање, Александар, ако ми дозволи. Ние имавме Совет за безбедност кој што веројатно оваа работа ја обсервираше. Меѓутоа, дали Македонија во услови на една сеопшта војна, сега зборуваме не шпекулативно, зборуваме за наши интереси и реално за тоа што може, а не мора да се случи, ама секогаш може. Дали сме ние зависна држава само од нафта? Не. Ние сме комплетно зависна. Па токму тоа зборувам дека ние не можеме да преживееме заради тоа што немаме храна. Не зборувам за стоковите резерви колку се полни и дали се полни. Ние дозволивме да бидеме комплетно зависна држава. Држава која што дава субвенции, а увезува и жито, и даваме субвенции за малини. Па ние малини освен во еден маркет немаме на ниедно друго место. И токму тука се поставува прашањето на нашиот стратегиски тим. Не мора тоа да биде само оваа влада. Таа може да биде составена од сите умни луѓе. Македонија дали може економски, колку има добиточен фонд кој веќе е уништен, тоа е надпартиско тело, колку е уништен добиточниот фонд, колку имаме жито, колку имаме зеленчук и за колку време со ова што сега го располагаме, граѓаните можат да опстанат во услови на една војна. Затоа што да не заборавиме, една Европска унија отпред веќе 6 месеци ги повикува граѓаните да прават резерви за не дај Боже. Резерви во смисла на храна, на засолништа, на се. Јас сега не сум тој кој што ќе шири пропаганда, еве војната дојде во Македонија. Не. Меѓутоа ние треба како држава веќе да си имаме такво осмислено. На времето имаше СВОС акции. Сега колку од засолништата во Македонија во случај на една сеопшта војна се исчистени. Тоа е посебна тема. Системот за тренога не работи, а засолништата изградени по сите стандарди не се депони. Ама тогаш не може да не изненади една ваква ситуација. Не можеме да кажеме дека ако сите се припремаат, а ние сме буквално неспремни, дека нас не затекува. Околу неподготвеността, Кржаловска ќе не кефте многу надвор, се ќе ве донесам тоа што најдобро го знаете, кај нас да доаѓа метеор да сака да удри во држава, партиите ќе се карат, во наше време немаше вакви страшни метеори. Сега имаме една реална опасност која што се соочува државата, меѓутоа партиите гледам и денеска по настапите, зборувам за сите, не може да најдат некој смирувачки, обединувачки тон да рече да седнеме заедно нешто да направиме, сериозна работа да се заштитиме како народ и како држава. Тоа е главно представувањето во јавноста. За среќа или за жал денеска бев на конференција каде што обратно беше доста беа присутни од сите партии, а темата за жал велам бидејќи се ближи годишницата на трагедијата од Кочани и беа присутни представници на родителите каде што расправата беше токму за тие системи за заштита од вакви случаи како што ни се случија, не од војна во Иран, туку од пожарот во Кочани. Меѓутоа, као дел од целосен систем беше генералот Ангелов, кој ги преживеа партиските препукувања, па велам остана као способен човек од претходниот систем и во оваа влада и се расправаше меѓу другото и за тоа што се фали и што се треба да се направи. Се спомна и СВОС, и јас го памтам од моје време, така да точно дека сега многу работи што функционира и претходно веќе не се тука и многу се распределени или деконцентрирани функциите, да дури за справување со кризи имаме две институции, нели, дирекција за спасување и центар за управување со кризни состојби. Така да она што е лоша вест од таа конференција дека цела година, нели, после трагедијата се мобилизираа сите, но ева цела година после се уште немаме функционални механизми. Направени се некои законски измени, например за тоа со пожарите, нели, да проверки се направени во сите, ама например се каже дека лиценца за пулс дискотеката се уште стои одобрена на сајтот на, за мене беше тоа шокантната вест од целиот ден. Но значи има некои поместувања, но се минимални, дури кога ќе се присетиме на трагедијата од Кочани до сега. После сите повици тие месец-два кога се направи еуфорија, до сега требаше се тоа да биде решено, а се уште е пак заглавен и во партиски препукувања во собранието, меѓутоа нема конкретни добри решенија што треба да се направи. А да не зборам се за ова со Иран и со резерви. Сепак сме, што велите, мала држава, колку и да правиме на Г7 денеска одлучија да не ги стават во функција нивните стокови резерви, а тие се многу поголеми од било какви резерви ние што имаме. Така да предпоставам тоа води кон проценка дека сепак нема предолго да трае ова, дека
ќе биде дури во рамките на тие 4-5 недели. Ако е така, релативно лесно ќе се надмине или нема да не ефектира толку кризата. Но да, колку што можеме, треба да се подготвуваме. А најдобра беше на вашите вести ние да се спремиме точаците и тротинетите, тоа е најдобра подготовка во ваква ситуација. Да, ама факт е дека владата мора да превземе одредени без оглед мерки кои ќе бидат во интерес да ги заштити сопствените граѓани. И логика ова што го кажувате вие, не треба да има сега некои партиски препукувања, оти се работи за удар врз сите нас. Особено тој економски аспекти. Имавме, Александар, едно такво смешно соопштение, мене ми е дури непријатно да го кажам. Замислете, вика, ги поддржуваме наш како наш стратешки партнер Соединетите Американски држави, меѓутоа сметаме дека треба да се осврт на тоа дека во Македонија има режим, исто како што имаше во Венецуела на Мадуро, исто како што е иранскиот режим. Мислам, тоа не беше соопштение, тоа беше изјава на председателот на СДСМ. Ма тоа е страшно, да ви кажам искрено. На кој сака нека биде и председател, или кој сака нека го пишува. Дали луѓето размислуваат за она што ќе го кажат како јавен збор? Затоа што порано, барем кога јас сум била во мое време, за секој збор кој што може поинаку да биде протолкуван, се размислуваше часови и часови пред да биде пуштен во етерот. Ако вие направите една слободна интерпретација, таа значи, па добро, ве молам, без оглед што сте ни стратешки партнери, дојдете и нападнете. Јас така го толкувам. Сега друго време, да, има може некој имал кој само што... еден етер, сега има повеќе етери, има и социјални медиуми, секој може да толкува како сака. Зборувам за официјално соопштение на политичка партија која што апсолутно е водечка процедура. Така, дали тоа ќе носи поени или не? Друг контекст, но како но се согласувам дека треба да се значи секој кој што излегува во јавноста мора да внимава како да бидеме промислени и внимателни. Мора да бидеме внимателни и промислени. Тоа е целата поента. Апсолутно нема дискусија, но мислам дека сето тоа беше сосема друга конотација, но како е да поред. Да, меѓутоа тие споредби не се во ред. Поготово не во вакви услови кога се случуваат војни. Дури и самиот вокабулар кој што се употребува и па да кажем дури и од едната и од другата партија не е во ред, затоа што тоа може да си го направат мали партии на зачеток. Ние веќе имаме 30 години самостојност и треба да се размислува што хипотетички може да се припремат за избори, се мора да има пожестока реторика, која не влие на светската политика или не би сакала да и не сакам да изигрувам сега некој арбитар кој и како, но ако вие имате реторика од председател на влада и такви зборови, квалификации кои се даваат буквално од собраниска говорница, од пресконференција, па што останува после за сите други останати. Тој е првиот човек во државата. И тоа се случува постојано, секојдневно. Значи не поминува ден, а да немаме некоја таква изјава. Само последните претенички прашања, па да, мислам, тоа е, а да не зборам квалификации за одредени личности. Значи, недозволиво и на тој начин нормално се рушат институции, се руши доверба, се дава за право на секој веќе, а да не говориме на социјалните мрежи, што се можеме да прочитаме, да може да си каже буквално што сака, и никому ништо. Не изгледа е работава кој прв почна, па сега да вида дека и јас можам така да се ова беше во контекст дека мора конечно да внимаваме. Јас се согласувам, Ѓулистана. Ама знаете како е, не е иста одговорноста, значи, кај мене и кај првиот човек. Сите имаме одговорност. Ама првиот човек во моментот, поготово во една ваква ситуација, има најголема одговорност. Исто значење имаат и шефот на опозицијата и во секаде во светот и имаат одговорност. Не реков не, и нивните изјави се исто така исти. Но треба да знаеме дека сите полуги се во власта. Сега треба да се вратиме назад па да видиме каква беше реториката на истиот тој сега премиер, значи визави тогашната власт во времето на пандемијата, економските кризи, енергетската криза. Значи, ова трае многу долго. И ние сме дојдени веќе, мислам дека во точка на вриење. И се уште очигледно не сакаме да сватиме дека мора да имаме национални надпартиски интереси. Ако тоа не го сватиме, и само што се извинам, го спомнавте Совета за бедност. И супер што се состана. Го поздравувам. Да. Значи во еден ваков момент. Но извинете, јас
Не може, мислам, мојата маленкост не разбра ништо што се случувало, осем смирувачкиот тон дека граѓаните не треба да се грижат. Ние сме мала држава. Минорни сме и сигурно ниту војната, ниту мирот зависи од нас. Но многу е важно како ќе се позиционираме и што можеме ние да направиме и визави нашиот стратешки партнер, па да си олесниме некоја ситуацијата, и како институциите да ги подобриме и што можеме да направиме, значи визави европскиот пат, за кој што очигледно веќе мислам дека сме тотално кренале рачна кочница. А точно така и така треба. Само што епилогот од тоа резултатот беше Се веројатно таму имаме лош. многу поспецифични информации од Јас чувствителен не. карактер кои што ние како јавност ниту ги знаеме, ниту ќе Знаете што стигнат до далеко нас. од тоа ниту сум очекувала, ниту е за очекување да вие ги добиете, мислам, сите информации точно што се говорело. Тука има работи кои што се класифицирани, Државни и така, тајни, и така службени натаму. тајни, Но точно. секако може да се излезе со соопштение кое што е малце има Може би тежина. малку поконкретно во делот на тоа дека И да еве има некоја енергетската каква е состојбата со Нека стоковите тоа е. резерви и така. Мислам дека во тој дел можеле да бидат Од тоа поконкретни. а инаку- беа општи флоскули. Да, професоре, го делите Стабилно е. печатокот дека државата кренала рачно од европските интеграции. Сакам во таа тема Ја- полека да влеземе јас сум- заради тоа. Јас сум